Страв и уште една непроспиена ноќ за жителите на штипското село Селце. Пламените јазици и ова лето на мештаните им го проголтаа сонот, откако од вчера повторно почна да горат делови од планината Серта. Огнената линија која се протега помеѓу селата Селце и Драгоево пеплоса смрека, даб и нискостеблеста шума. Која горе, се плашиме. Синоќа не сум заспа. Почна од навака, почна да дојде огино. Викам децата, викам дека, викам фана, вика тука, навака, вика фана, вика. Нагоре, вика фана се, вика горе се, вика. Ако пасеш стоката таму, млеко колку сакаш, многу убаво местото, ама аир да не види ако палил некој. Многу ми е жал. За се, за цело Македонија. Пожарот има зафатено голема површина и се движи кон воениот полигон Криволак. Теренот е непристапен, а штипските пожарникари како засилување имаат четири пинцгауери. Се работи за голема линија. Денеска имаме уште четири возила од Македонската интервентна единица и сме горе на сртот, пробуваме да го сопреме огинот. Во меѓувреме, вистинска битка со пламените јазици се води на планината Готен. Пожарот кој пред седум дена изби во атарот на село Нивичино Василево се рашири во три општини, а ги зафати и Малешевските планини. Со градежна механизација се прават пресеци пред самата линија, за да се спречи ширењето на огнот. Сметам дека доколку Радовиш двете машини онака се спојат како што е планот, Берово го завршија кракот, Василево ќе си ја заврши својата работа. Сметам дека има сериозни изгледи овој пожар во текот на утрешниот ден да биде ставен под контрола. Значи не да биде изгаснат, туку да го ставиме во еден контролиран круг од кој што после ќе го работиме внатре. Според Центарот за управување со кризи во државата се евидентирани вкупно 12 пожари, од кои седум се активни, три се под контрола и два се изгаснати.